На само три дена пред почетокот на овогодинешното издание на манифестацијата Штипска пастрамалијада се прават финалните подготовки. Во крајна завршна фаза е поплочувањето на шеталиштето Ванчо Прке, на кое ќе бидат поставени штандови кои ќе пречека голем број посетители. Музиката е веќе организирана, па се очекува одлична забава, позитивни вибрации, гости од државата и странство. Оваа година со нова локација одлучивме да ги пречекаме сите гости кои што ќе дојдат од страна, но и да понудиме една добра забава и вкусна пастрамалија за сите штипјани, за сите гости од страна на новото шеталиште Ванчо Прке, кое што веќе влегува во финална фаза од поплочување. Очекувам веќе во наредните денови да се заврши поплочувањето и да се оспособи самата улица за поставување на соодветни штандови на кои што угостителите ќе ги изложуваат своите производи, односно ќе ја изложат штипската пастрамајлија. Да се забавуваме, да се вкуси познатиот штипски бренд и да се изедат рекорден број пастрамајлии. Градоначалникот Јорданов упати покана до сите граѓани од Штип, регионот, државата, но и надвор од неа, викендов да бидат дел од оваа манифестација. Во викенд ќе има богата музичка програма со познати имиња од Македонија и надвор од неа, од Балканот. Очекуваме гости од страна, од околните градови, но и од околните држави. Еве, ја користам оваа прилика да ги повикам сите оние кои што се љубители на добра забава, на вкусна пастрамајлија, викендот да бидат во Штип, да се забавуваат и да вкусат од познатиот штипски бренд. Подготовките, како што напоменав, се веќе во финалната фаза. Очекуваме сѐ да помине во најдобар ред и да има рекорден број на изедени пастрамајлии и рекорден број на посетители. Штипската пастрамалијада се организира секоја година традиционално, но годинава е со низа измени, новости и се очекува незаборавна забава.